Поранешниот Сангјонг се буди. Под водството на новиот сопственик КГ Мобилити го подготви и својот втор модел за Европа. Наречен е Аксион, како некогашниот предизвикувачки од дизајнерски аспект, но слабо успешен купе кросовер. Од својот брат Торес се разликува по поинаквата линија на покривот и дотераниот преден дел на кој се комбинирани стилските аспекти на неговите бензински и електрични изведби. Долг е 4,74 метри, а меѓуоскиното растојание од 2,68 метри е задржано. Во внатрешноста преовладува дигиталниот стил како и кај Торес, а багажникот има раскошен простор од 703 литри. На почетокот ќе биде понуден со 1,5 литарски турбобензински мотор со 163 коњски сили, спарен со шестстепен автоматски менувач, а појавувањето на други верзии допрва треба да биде потврдено. Сепак постои голема веројатност во него да се најде електричната погонска група од Торес. Цените стартуваат од високи 47.000 евра.